Автомобил марка Volkswagen Passat се запали вчера вечер во центарот на Делчево. По примениот повик од територијалната противпожарна единица од Делчево, тројца пожарникари излегле на местото на настанот и во брз рок го локализирале пожарот. Примивме дојава во противпожарната единица дека има опожарено возило во централното градско подрачје. Ние веднаш излеговме со камион Сканија, при што за помалку од 2 минути бевме на лице место. Го изгаснавме возилото за 5 минути и за среќа немаше материјална штета. Мислам, имаше само материјална штета, жртви немаше и спречивме да не дојде до поголеми пожари таму во околината, да не изгорат некои други возила. За среќа, информираат од територијалната противпожарна единица од Делчево, во пожарот не се евидентирани повредени лица. Полицијата ги истражува причините за пожарот.